Минатата година Обштина Штип и јавното предпријатие ИСР целосно и реконструираа Вардарска, која беше една од најоштетените улици во градот. Локалната самоуправа со асфалтирањето и изградбата на тротоарите целосно ја подобри безбедноста на сообраќајот, додека па Штипски ИСР се погрижи за промената на водоводната и канализационната мрежа стара 60-ти на години и го обнови древоредот со заседување на околу 80 нови дрвца. Ова улица беше рак рана, беше тесна за минување. Имаше голем број проблеми, имаше голем број сообраќајки, имаше голем број проблеми кои ќе наоѓаш атмосферската вода, имаше голем број проблеми со канализацијата. Ние како јавно предпријатие успеавме да посадиме некаде околу 80 дрвца долж улицата лево и десно, променивме некаде 400 метра канализација, го сменивме водоводот, а градоначалникот на општина Штип ја прошири улицата, ја асфалтира улицата и направи тротуари за да бидат безбедни на самите граѓани на град Штип. Промената на азбестните и дотрајните цевки на водоводната мрежа го подобри квалитетот на водоснабдевањето и ги намали загубите, а новата канализациона мрежа е со цевки Фи-400. Работна единица, водот и канализација, изведе комплетно нова канализациона, водоводна и атмосферска канализација во вкупна должина од околу 400 метра, каде вкупната инвестиционна вредност е во висина од 3 милиона денари. Се изведени водоводни линија, комплет со приклучи со профил Фи-110, канализација Фи-400 и атмосферска канализација со профил Фи-1000. Поставувањето на новиот асфалтен слој, бекатонските тротуари и промената на целокупната инсталација за водовод и канализација е во вредност од околу 4 милиони денари, пари обезбедени од буџетот на општина Штип и јавното предпријатие ИСР.